Градот Скопје го добил своето име по неговите стари називи Скупи и Стоби. Крива Паланка поради кривото корито на реката Крива која тече низ градот, а Кратово според вулканскиот кратер на кој е сместен. Но дали сте ги чули старите легенди за Дојран? Постојат повеќе, но ние ја одбравме токму оваа. Во градот живеела Дојрана, убава црнокоса девојка најубава во својот крај и била заљубена во Лабин, локален овчар. Нивната љубов била голема, но несреќна. Турски големец се заљубил во неа и сакал да ја грабне за да ја носи во амамот. Лабин се обидал да ја спаси, но турчинот го ранил со сабијата. Со скршено срце и со крајните сили Дојран успеала да избега и да го однесе Лабин на брегот на езерото, а таму за да не бидат заробени се удавиле. По убавата мома и незината верна љубов, народот го крстил езерото Дојранско, а градот Дојран. Но колку луѓето се запознаени со оваа легенда и дали воопшто знаат која е Дојрана? Прочитавме низ дојранските плажи и баравме одговор на прашањето. Која е Дојрана? Кажи ми, која е Дојрана? Дојрана е името на девојката според која е настаната легендата за настанување на Дојранското езеро. Всушност, таа била една девојка која поради љубовна приказна ги заборавила изворите на бунарите пуштени да течат, поради бегство од турски паша и поради пуштените извори настанало Дојранското езеро. Дали знаеш која е Дојрана? Сам чул, ама не знам која е. Не сум слушал. Не, ама има легенда за неа, мислам. Било украдено од страна на Кајмакамот. Друго не знам толку. Не знам. Не сум. А како да не знам која е Дојрана? Ја знам приказната. Дојрана се удави затоа што не е сака да е омажа за турчинот. Дојрана? Да. Дојрана е жена пак. Што било? Не. Не, не. Дојрана не. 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 Ти дали знаеш? Не. Поландово. Зашо друго? Наша Дојранка, Тогрогенка, ере ги рекламе таму. Напишена е Дојрана заборавила и дворите заборавила да ги затворите наполнило во езеро. Тоа е таа во кратки цар. Еве таму пишува, мој да оде камерата да го види. А сега ќе одиме, што мислите, зошто младите не се запознаени со оваа легенда? Па не ги интересира ништо, остан телефонот и друго не ги интересира. Да бидеме искрени, вакви одговори не очекувавме, но среќни сме што барем дел од нашите соговорници беа запознаени со оваа тема.